Во основното училиште Свети Кирил и Методи периодот на вонредната состојба во државата и отсуството на учениците е искористен за да се изврши целосна дезинфекција, освежување и бојадисување на училишните простории. Онаму каде што беше потребно се направи реновирање за да се добие подобар амбиент кога учениците ќе се вратат во училишните клупи. Прво и основно нешто што направивме, направивме целосна дезинфекција на сите простории во училишната зграда, како во централното, така и во подрачните училишта. Но не застанавме овде, ние потоа продолживме со доопремување на нашите училници, нашите кабинети, како со наставно-образовни средства и помагала, исто така работевме и на нивно инфраструктурно подобрување. Значи, материјално и инфраструктурно подобрување. Најпрво ја довршивме, значи, онаа работа која што ја започнавме минатата година со обновување на училишните клупи. Знаете и самите дека минатата година во нашето училиште едно отприлика 60% од училишните клупи беа обновени, ни беа останати уште 40% од клупите да ги смениме. Се направи и оваа јавна набавка. Можам да кажам дека во овој момент во нашето централно училиште во ниту една училница веќе не постои стара клупа. Паралелно се работи и на надворешниот дел на училишната установа, односно на училишниот двор и негово разубавување. Поточно, засадени се дрвца од различен вид, како трендафили, со цел збогатување на содржините во дворот и негово разубавување. Реновирање и дезинфекција на училиштето направија и директорите на другите училишни установи во Кочани со цел училишните простории да бидат пријатно катче за учениците кои ќе се вратат во училишните клупи.